Во Штипи Карбинци започна дистрибуцијата на земјоделски картички. За сега Штипско-Карбинскиот регион е офанат со околу 1600 земјоделски картици, со неисклучена можност да тие да се зголемуваат. Сумата за поледелски култури изнесува 750 денари по хектар, а за градинарски овошни култури 2800 денари по хектар. Максималната сума која што еден земјоделец може да ја земе е 100 000 денари.